до добиени нови докази, ја проширивме истрагата против истиот сторител, и тоа за две нови кривични дела убиство од квалификуван облик и две кривични дела обид за убиство од квалификуван облик, при што сега севкупно се води истрага за шест кривични дела, од кои четири се кривични дела довршени и две кривични дела убиство кои што останале во обид. Она што особено би сакал да истакнам е дека, колку што ми е мене познато, се работи за прв случај за кој од доказите произлегува дека се работи за сериски убиец кој што сторил и кривично дело фемицид, односно при вршење на родово базирано насилство. За сторено кривично дело убиство, поради основи на сомневање дека ги убил Ј.А. од село Драгоманце и С.К. од село Клечовце, како и поради сомневање за сторено кривично дело убиство врз С.А. и Р.Т.